Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ долго време, поточно 9 месеци, апелираше дека е потребно итно формирање на антикорупциска комисија во Република Македонија. Денес се докажа дека ВМРО-ДПМНЕ ниту го блокираше носењето на антикорупциска комисија, ниту бегаше од нејзиното формирање, како што тврдеше Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Драго ни е што владеачкото мнозинство го послуша нашиот апел и беа земени во предвид нашите амандмани, сѐ со цел да се донесе што е можно поквалитетен закон за формирање на Државна комисија за спречување на корупција и судир на интереси. Како што и претходно кажавме, како опозиција, нашите амандмани беа од суштинско значење, кои драстично го променија текстот на законот. Задоволни сме што владеачкото мнозинство конечно сфати дека на Република Македонија и е потребна квалитетна и пред сѐ професионална антикорупциска комисија, што ќе работи сериозно и без било какви политички влијанија. Со што сите манипулации, изјави на претставниците од владеачкото мнозинство, кои што беа изнесувани овие денови, паднаа во вода. Прифаќањето на амандманите е показател дека пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ нема намера да блокира вакви битни процеси, туку пред сѐ има еден сериозен пристап да дејствува за подобрување на сите процеси кои се одвиваат во нашето општество. Сигурна сум дека после ова Република Македонија ќе добие професионална Државна комисија за спречување на корупцијата и судир на интереси, комисија која што ќе ги задоволува европските вредности и истовремено ќе го покаже својот квалитет. Повторувам, ВМРО-ДПМНЕ ни имало намера, ни има намера да блокира вакви важни закони во Република Македонија. Напротив, има намера да придонесе во носење што е можно поквалитетни законски решенија. И морам да кажам дека искрено се надевам оти ќе биде формирана силна антикорупциска комисија, која ќе се избори со корупцијата во нашата држава, која ќе се спротивстави и ќе ги реши секојдневните корупциски скандали на актуелната власт во Република Македонија. Ви благодарам.